Благодарам прво на сите пратеници за интересот за да се вклучите во една ваква неформална дебата, но верувам многу суштинска и многу важна за државата и честно е да кажеме благодарение на опозицијата која што преку господинот Илија Димовски отвори темата на пленум преку едно како денеска пратенички прашања. Денеска сме сите овде собрани и аз верувам дека преку ваква дебата ќе изнедреме најдобра мудрост. Затоа што проекциите паушални, уште нема главен проект, нема ништо, се 450 милиони евра. И тоа е прво предвидено во севкупната проекција на јавниот долг, кој што знаеме како држава е лимитиран до 60% од бруто домашниот производ и е влезен токму клиничкиот центар заради здравството како важен амбиент. Се разгледува неколку локации. Првиот критички осврт на локацијата кај Бардовци дојде токму од опозицијата и тоа вредеше за внимание. Зошто? Заради тоа што аргументите кои што излегоа за првичната локација, прво дојдоа како позитивни аргументи од, како го вика, Државната институција за урбанистичко планирање, која што ја води стручен човек во кај нив, но и луѓе преокупирани од минатото околу таа, они беа на прва топка така што ја предложи. На крајот кога опозицијата критичко-конструктивно укажа дека од неколку причини ќе се заглави со урбанизација, со експроприација, ќе се заглави со одредени историско-културно наследство, кое што го имаме и слично. При проверката ние продолживме да работиме и видовме дека е така. Тогаш почне и дебатата да се разгледа други локации. И една од сите можности кои што сме ги разгледале, точно и Ѓорче Петров, Петровец, Илинден, касарната, ја гледавме како можност и во Гази Баба. Уште една можност, делот према Црешево, од другата страна на обиколницата и слично. Самата локација во Ѓорче Петров дава можност и за урбан развој, значи ќе се урбанизира со урбанистички план за вон населено место, кое што обично трае 3 месеци, истото може да се направи во Петровец. Значи, тие паралели се поприлично еднакви. Во делот на достапната инфраструктура, самата локација во Петровец и овде ја нема внатре, но има многу близко до неа. Зборувам за вода, канализација, газ, енергетика и слично, и во тој дел, но и другите предности генерално се компаративни. Тука беше еден од големите проблеми во делот на суштината или содржината на самото земјиште во самата изградба, која што беше номинирана. Јас со дозвола на председателката би апелирал дури Дејан, кој што е најмногу фокусиран на ова прашање, покрај министерот, сите служби кои што работеа, заменикот, градоначалникот присутен, веројатно и градоначалникот Борче, кој што имаме добра соработка со сите градоначалници. Имаме добра соработка, апсолутно немаше никакво, како да кажам, протекции тоа што некаде е градоначалник од опозицијата, а некаде е градоначалник од власт. Значи, смислата ова беше една консултативна расправа да направиме, за да ги извадиме на површина сите елементи. Прво, драго ми е што зборуваме за една локација која што го растеретува веќе Скопје. И секако, кои да од двете локации се лесно достапни и за Скопје, и за сите граѓани. Дури да е локацијата од Петровец, полесно ќе допрат граѓаните од Западна Македонија во Петровец, отколку на старата локација и хаосот што се создава, или граѓаните од Источна Македонија, за да допрат до локацијата до Ѓорче Петров. Но следното што е честно да го направиме, заради важноста на одлуката. Еднаш се носи, рековме, и готова, ќе треба да направиме, Дејане, заедно со градоначалникот на Петровец, еден работен состанок, да направиме една студија анализа и вака ќе излеземе на стручна расправа, каде што ќе го финализираме процесот, и ќе следува и уште една друга расправа, од која ќе биде почната веќе постапката за урбанистички план на локација, тоа е за функционалноста на објекто, распоред однатре, клиниките како да бидат, што природно е повиконало со работа и слично, заради ангажманот на самиот проект како главен дизайн, што го викаме. Така да ќе доработиме таа локација, дури и да, еве тука имаме само еден градоначалник на Ѓорче, и да биде Ѓорче, ама да знаеме од има причини зашто е Ѓорче. Значи, дека се сме издебатирале, дека ќе биде Ѓорче или обратно секако за Петровец. Така да јас благодарам што отвараме вака работата за еден вако важен проект и останувам на располагање према опозицијата и за другите важни аспекти за секојдневието на граѓаните. Образованието е важна тема, не знам, главните работи кои што
ќе значат едно дефинирање на капиталните инвестиции во државата како автопатска мрежа. Денеска малку прозборувавме за некои нови автопатски решенија кои што се разработуваат во владата и слично, и многу други важни суштествени теми. Но сепак се заблагодарувам на сите пратеници кои што учествуваа, на градоначалникот, заедно со нас денеска, верувам, ќе бидеме помудри после оваа една ваква дебата. Локацијата која што предложи Обштината Ѓурче Петров е Веле Поле. Таа се наоѓа на самата оска на обиколницата, веднаш на влезот на град Скопје, од правецот на Тетово. Изработена е ажурирана геодетска подлога, изработен е елаборат за услови на планирање на просторот и е донесено решение од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање. Постојат многу елементи кои што Обштината смета дека треба да се земат во предвид, а тоа се економски основи за просторниот развој, понатаму близината на изворите на вода, Рашче, понатаму целото земјиште е земјоделско, надвор од опфатот на ГУП, значи може во многу поедноставена и многу пократка постапка административна во рамки на Обштината, а во однос на тоа што би требало да се преземе како активност во Обштината Ѓурче Петров може да биде за многу пократко време. Тука се бунарите на Нерези и Лепенец, изворот на Рашче, има електроенергетска инфраструктура, тука се постојните водови Скопје Вруток, Скопје Југохром, веќе се од страна на Обштината започнати и одредени разговори со ЕВН за подобрување на оваа инфраструктура, која што според првичните укажувања ќе беше проблематична во Злокуќани, во Обштината Карпуш. Смета Обштината дека е на од аспект на заштита на животната средина на едно подигнато место, како брдо, каде што цело време има зона на ветер и дека дури и од тој еколошки аспект за кој што еве денеска многу разговаравме, ова е соодветно место каде што би се поставило клиничкиот центар. Нема никаква локација која што би го загрозила културното наследство, нема никаква локација која што би го загрозила и како што е тоа овој локалитетот на Скупи во Обштината во Карпуш, така да сето тоа нас ни укажува дека оваа локација Веле Поле е многу посоодветна отколку на местото Злокуќани во Обштината Карпуш, и тоа беше и иницијатива и цел на оваа дебата во собранието, да ги прикажеме сите аргументи кои што ни укажуваат на тоа што се предностите, а што се недостатоците на сите овие локации кои што се сега предмет на дискусија, и ми е експерти од областа на урбанизмот кои што може да укажат на нивните анализи кои што ги правеа во изминатиот период и да на некој начин во еден многу инклузивен процес, со оглед на тоа што се работи за проект од национален интерес, за објект кој што ќе им служи на сите граѓани од град Скопје, на целата држава, еден објект кој што не е направен во ниједна од републиките на бивша Југославија, зашто мислам дека сериозно ќе предничиме во квалитетот на здравствената заштита која што ќе можеме да ја дадеме за нашите граѓани, сериозно го зајакнеме капацитетот на нашиот здравствен систем, посебно на ова највисоко терцијарно ниво, и најмодерните и најсовремени медицински услуги да бидат достапни за сите. Благодарам.